Хорошо беше. А каква беше? Хубава. Македонија да биде. А да не биде Северна Македонија. Така. Македонија било од време и ќе биде. Ама како ќе направат политичарите, тоа не се знае. Македонија сакате? Како? Како Македонија? Како ќе стават, така ќе биде. Зашто да време? Вие како сакате? Убаво. Нека се биде. Како што треба. Мирно. Мирно да се бидеш. Тоа. Тоа е најбитно. Најбитно. Сега името како сака нека биде. Важно мирно нека биде. Народот омраза да нема еден меѓу друг. Каква Македонија? Северна Македонија. Добра, просперитетна, европска. Да биде луѓе задоволни. Секој да може крај да си го најде. Оти одека безработицата е голема. Диски се платите. Трудот не е платен. Просперитетна, напредна, со среќни луѓе, вработени луѓе, со повисок стандард и така натаму. Што е потребно за една така Македонија? Само до... Па немаме, само со домаќин лук. Со вакви политичари тешко. Едните апаши, другите предавници не бива ништо. Ке дојде ден, ке се смени работата, ќе биде на подобро. Па не знам, јас сум 45 години. Било подобро. Било подобро. Паметам убави години пред 20 години, 25 години. Се назад и назад. Ама овде кај шо се, овде кај народот го страдуваат. Без работа, без онако е. Ама што направи е сега регионот овде, овој председател, многу добро е. И да одат сите странство да работат и да одат, разбираш. А не овде кога за 20 евра да страдат. Тоа не чини. Ние земаме у Германија, кој не работи 300 евра и ни плаќаат киријата и се, разбираш. Кој не работи. А зули исто така плаќат. Ја... Ова е многу добро што направи Северна Македонија. И се бунат сите таму, зашто вака-бака. Ја не знам ја зашто. Разбираш. Ништо беге таму.